Да, само додавам нешто што се случи денеска, што за мене вака дава еден многу лош сигнал. Украинскиот председател Зеленски одби да го прими денеска германскиот председател. Нешто што вака наистина многу чудно, сепак се работи за шеф, поранешен надворешен министер за министер за надворешни работи на Германија. Да, и човек кој што беше избран во германскиот Бундестаг со апсолутно мнозинство од 90% од пратениците, и Зеленски одбива да го прими шефот на германската држава, вели дека тој е соработник на Путин и не сака да разговара со него. И тука веќе се покажува дека има сериозни проблеми не само на воено ниво, туку и на политичко ниво. Ајде, нема тука идеологијата јасна, нели, против војна и за војна и за мир. Меѓутоа, сериозен проблем, нешто што ми се чини дека Зеленски не смееше да го направи, заради тоа што, повторно велам, германскиот председател е председател на сите германци. И тука веќе сеќа има сериозни, речем, контрареплики од страна на неговата партија. Тоа, јас би сакал малку да позборуваме и за последиците кои што ги носи војната во Украина. Еве, Европската унија предупредува дека е можна прехранбена криза да се случува во идниот период. Проценките, анализите велат дека во последните 30 години волку не биле високи цените на храната. Тогаш, како ние ќе се справиме, еве, како помала и позависна држава од другите земји, како да се справиме со оваква ситуација? Ние зависиме, нели, за многу производи, за увоз, за енергенција и така натаму. Па, Адриана, кризата ќе зависи очигледно колку ќе трае војната. Војната не знаеме колку ќе трае, има различни проценки. Едните се ова што го кажа, дека сака Путин тоа до 9 мај да го заврши, мисля, че невозможно е тоа да се заврши 9 мај на никој начин да може он да прогласи било каква победа, било дали символична или било што. Тоа е, ако може, а тоа ќе го направи до сега. Па да, али мислам дека до 9 мај невозможно било што да се направи. Има неколку опции, една е сепак ова да трае до лето, до есен на некој начин, бидејќи очигледно е дека и двете страни тука се во една неповолна положба на некој начин. Ниту на русите им успева да ги остварат своите цели, украинците нормално земјата им е разурната, нема ништо убаво тука. И дека ќе се движат кон некаков компромис, но пред да се обидат, но пред тоа ќе се обидат да завземат што е можно повеќе територија, за да имаат подобри преговарачки позиции после, нели? Многу е подобро и за Русија ако успее да го заокружи Донбас и доле крај Брежјето, па до Крим нека биде, после другачие ќе преговара со украинците, а поинаку сега. Значи, тоа зависи колко ќе трае, а може и да се претвори во еден онаков статичен фронт, значи во еден проблем кој ќе трае по тоа со години. Како и да е, тоа зависи, а за нас, па види, треба да има стратегија сега. Ние има ли стратегија? Доцна е сега да зборуваме, што да правиме. Значи, треба да има стратегија. Сеја, ја не сум земјоделски експерт, но секој ќе ви каже дека треба да знаете, доколку видите дека сте зависник од увоз на пченица, дека треба да посејете повеќе пченица за да имате, нели? Или за имаше, нели, најави од Министерството масло, или за се субвенционира, нели, вештачко ѓубриво, зелено нафта, да се обработуваат тие државни земишта, имаме ли време за сето тоа ние да го направиме кога веќе е таа криза? Нема, тоа треба се има визија на време. Ние сме дали, не знам колку, неодамно имаше извештај до сега милиарда евра за субвенции, ми се чини, од кога е почната програмата за субвенции, а имаме зголемен увоз на храна. Значи, треба ли друга анализа да се направи така? Ако тргне, поле. Главниот проблем каде го лоцирам? Еве, јас пишував и деновиве баш на таа тема. Каде го гледам се вкупно проблемот? Милиарда, рече, се дадени во земјоделие. Народот... Така прочитав, да. Не, тоа е точно, тоа не е лага. Ако земеш процент, каде дека втората, третата година, откако почна после 2008, значи 2010, оди над 100 милиона годишно, известно е дека милиарда. Каде е проблемот? Јас со луѓе си имам расправано по тоа прашање, јас викам, не можеш субвенција да му ја даваш на земјоделец во кеш. Еден ме прашува зошто? Затоа што сите си купија станови во Скопје. И коли си купија. На земјоделец ти треба да го научиш да го зголеми приносот во земјоделие, да му даеш поклон во цената, да му даеш трактори, му даеш механизација, му даеш систем капка по капка. Кај нас ние имаме таква фарса на толку пари дадени во земјоделие. Ние земјоделци поединци во задниве 5 години се намалиле за не знам колку илјади. Па чеки, ако даваш пари, значи стимулираш, треба повеќе останат. Искористеноста на земјоделски површини дали ни е 20-30% во државата?
ќе оди во полагонија, јас како дете... Вршата ја мислата една... Да. Да, се смениме тема, имаме уште много... Само ако може да додам нешто, секе те прекинам. Ово се средноручни и долгорочни стратегии. Ние имаме ситуација, ако се водамо тоа што се случи со вакцините, кога Македонија последна од сите земји во Европа дојде до вакцини, мене ме фаќа страф, параноја на вистина за тоа што ќе се случи ако нема храна. Ние во декември имавме ситуација кога шефот на државата излезе на интервју, не знам дали беше овде кај Гоце, не ми текнува сега, да, и кажа дека обезбедено е до зрно потребно пченица. За да после некое време разбереме дека Македонија нема резерви пченица, дека фала Богу Вучич повторно ни се смилува, значи туѓ странски претседател се грижи за македонските граѓани повеќе од тие што овде се случува. Значи пазете, не само што нема, некој не излажал дека до зрно е обезбедено пченица. За да сега видиме дека нема и масло за јадење, што и повторно суровини и на сето тоа, ние немаме што да правиме, што е најстрашно од се. И, ја не сакам сега да креам паника, нели? Ке преживееме и без масло, па и без пченица ке преживееме 10-20 дена. Само една битна нова конфраза. Сакам да опфатиме повеќе теми, бидејќи времето не е кратко. Само сакам да кажам, да биде само вистина, нели? Сега ми тој податок. Од почеток до сега се дадени 1,7 милиарди за субвенција. Сега ми тоа 1,7 милијарди. Тоа е долгорочни планови. Ние во моментов немаме обезбедено, да. Ја смениме темата, имаме дели многу и од надворешната политика би сакала да поразговараме. Најпрво само за последната одлука од вчера од State Department-от за да ги стави на црната листа поранешниот премиер Груевски и шефот на поранешниот шеф на УБК Сашо Мијалков. Ева Александра, вие што сметате, зошто, каква порака испраќа сад до Македонија со овој чекор? Мислењето е дека ова има да се ограничат, да се каже потезите на одредена група на луѓе во врска со она што извесно актуелната власт сака да го направи по секоја цена, да ги започне преговорите, да ја спушти топката со Бугарија, иначе јас друго не гледам, и на некој начин да го обесхрабри, да кажеме, оној дел од македонската популација која сепак се уште во овие два лика политички, гледа некаква надеж контра дел од населението. Може да се гледа во и на социјални мрежи, гае надеж во некоја стара структура дека би се вратила како контратежа и на актуелната опозиција на ВМРО-ДПМНЕ и на актуелната власт. И мислам дека е со цел, меѓу другото, и да се обесхрабрат тие луѓе, за да им се каже дека тие ликови едноставно не би прошле. Од друга страна, Сабајлево гледав еден интересен аргумент, тоа е вчера на дебата кај вас на 24, коментарот беше на пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ, вели, вие зборите за луѓе на црна листа кај американците, а во владината коалиција имате двајца ликови кои се дел од црната листа. Така да... Добро. Во тој прави. Да, и Мендух Тачи, и Љубе Бошковски се на црната листа. И Лјупчо. Ајде, после. И Лјупчо. Лјупчо Георгиевски, не сум сигурен за него дека е на црна листа. Мислам дека тогаш грешам. Во однос на мене, таймингот ми е прилично индикативен, интересен. Сега, има причина, ако гледаме зошто токму сега, тоа е, значи, веќе 5-6 година отпадат на Груевски, мислечени. И повеќе, зошто не го да правиле тоа порано. Сега што се случува, освен ова војна во Украина и таа борба на интереси, ако тоа има некаква врска. Сега, освен оние објаснување што се дадени од самиот State Department, нели, борба против корупција, таму имаше три точки, ми се чини, беа. Друго, сега што се случува, што победи Орбан во Унгарија, таму мислите, е Никола Груевски. Мислите, испратена порака до политичка партија? Дали чекале до... да видат... Дали ќе падне. Дали Орбан ќе остане или не. Власт. Значи, тоа ми е второ. И трето што се случува со Бугарија, во контекст на проширување на Европската Унија, во контекст на цело тоа што го зборуваме, руско влијание во Бугарија кај нас има, нема, така некако не става призма би ја гледал оваа одлука, да. Но се разбира, немаме информации, немаме детали, можеме само да нагагаме, но сепак искрено, мене ми е таймингот чуден. Онака на прво ми е задоцнет. Значи, Груевски и Мијалков, што се вика, ги заборавивме веќе. Сега ги ставаат на црна листа 6 години од кога падна Груевски. Зошто не го ставиат тогаш, не знам. Но
Тука, вакви најави дека ќе бидат ставени на црна листа сите оние кои што, како беше оно, пред неколку месеци, кои што нема да почитуваат договори и така натаму. Дека може би имаат оние информации дека Груевски и Мијалков нешто прават, влечат некакви конци, некакви потеги, дека имаат некакво влијание што ние не знаеме. Тоа ми е единствено обяснување, друго нема. Добро. Сакав да позборуваме и за Бугарија, ја споменавте, се ближи еве јуни, можно ли е да се случи некаков пресврт со оглед на случувања во еве политички? Нема нешто чести средби на политичарите, но пак слушаме, но од бугарска страна не влеваат некој оптимизам кај нас. Можно ли е да се случи нешто? Горан подобро ќе каже за Бугарија, ќе кажам кратко, бидејќи во една емисија кога се каравме со него за една работа, излезе дека било право, дека бугарите ќе ни стават вето, јас тврдев дека нема. Јас знам некој што право да видам ретко, ама јас тврдев дека нема да ни стават вето, он рече ќе ни стават и не стават. Сега ќе ни стават, ќе продолжиле вето. Искрено, Адриан, само сакам да кажам дека јас сум се помалку оптимист, иако она што го кажуваат Ковачевски и Петков на некој начин улива оптимизам, последните изјави баш што ги дадоа сега се некако како некој тамо да дига некаква рачна, не знам, па и Петков последната изјава рече. Она изјава за дека има некаков напредок и дека ќе се случи нешто? Да, и после имаше уште неколку што и влева некаков оптимизам, личеше дека, да, поразличен пристап има Петков, но последната изјава му беше дека секој решение со Македонија ќе биде секаково договор со сите партии, па и со опозиција. Во собранието Кајнев. Така да, малко... знаеме каков е ставот таму, знаеме каква е декларацијата на бугарското собрание. Значи, тоа не ми влева премногу оптимизам. Еве од власта вела дека во овој период, во изминатиот период, барем она што кажува министерот за надворешни османи, дека има размена на идеи, на документи и дека се додека не станат официјални, додека не бидат прифатени од двете страни, нема да ги објават. Од опозицијата обвинуваат дека се има некој таен нон-пейпер, но што би содржал тој нон-пейпер, ако еве од власта постојано тврда дека ниту за јазикот, ниту за идентитетот не се преговара. Што би можело да има во овие документи? Прво да кажам нешто што до сега не сум го кажал. Се водат тајни преговори помеѓу Скопје и Софија. И тоа релативно интензивни. Тоа се разбира, го кријат и владите. И тоа е единствен начин. На некој начин го демонтираше премиерот Ковачевски. Се разбира, да. Но ако го слушате министерот за надворешни работи, ако има размена на идеи и документи, тој го потврдува тоа. И тоа мојата информација. Размена на документи уште од пред неколку месеци они во собрание кога последен пат реферираше, кажа има размена на идеи, затоа не можам да ви споделам детали кои сака од пратениците нека дојде во. Еве, јас да не споделувам други детали, ќе оставам главата да работи. И тоа по логика, дали е можно да не очекуваме во јуни или можеби во мај да дојде до некакво решение, а во моментов двете влади да седат со скрстени раци да не работат ништо. Значи, тоа не е можно. Но еве, ќе го оставиме тоа да не испадне после дека ние сме биле против влезот на Македонија во Европска унија. Другиот проблем е пострашен. Во Бугарија македонското прашање беше секогаш некаде на средина на националните приоритети и на владините приоритети. Сега македонското прашање станува услов за обстанок на владата. Доколку Петков се случи да направи договор со сите партии во Бугарија, а да не направи само со Слави Трифонов, тоа значи да ќе падне владата на Бугарија. Слави Трифонов, кој што знаете, ако сте следале нашите гледачи, вие се разбира дека знаете, последниве три изборни циклуси постојано паѓа со рейтингот. Постојано паѓа. Единствен начин да се поврати некако и да стане посериозна политичка сила, тоа е најмален коалиционен партнер во Бугарија, е да направи нешто радикално. А тоа ќе значи падна владата во прашањето за Македонија. Другото е нема што да направи. Јас сега се плашам од тоа. Дури да се направи некаков договор кој што е прифатлив и за мене, за сите македонски граѓани, се плашам дека Слави Трифонов нема да го направи тоа од своји прости политички причини, партиски причини. И тоа е нешто во што Македонија не смееше да влезе, не смееше да, на ваков начин да ја води целата оваа приказна со тајни. Јас сум 30 години во новинарство, малку сум постар од вас сите. Не се сеќавам дека една тема била толку затворена за било кого. Ми се чини дека тоа е грешка. По-фер, по-коректно е да се каже на граѓаните кои се вистинските бугарски позиции, кои што тогаш убаво сеќаваш, нели се разправавме и се разбира ти односно на твоите информации си мислел дека нема да има вето. Да. Тоа што јас го имав и тогаш како информации од Софија и сега информациите се многу лоши. Сега се плашам дека Македонија нема да има можност за остапка, затоа што Петков ќе рече
не можам да ви дадам тоа што го барате, заради тоа што ми се распаѓа владата, нема да ви, да ви бидам партнер. А Петков се гледа како неков некаков позитивен лик, нели, на бугарската политичка сцена. Најдобра опција за нас. И ние ќе бидеме ставени повторно во, во ќош, нема да можеме ништо да направиме, ќе чекаме да преживее Петков и за тоа ќе треба да платиме екстремно скапа цена. Се надевам дека нема да биде така, меѓутоа за жал, се плашам дека повторно ќе бидам во право. Ние стално нешто чекаме. Ова, има некој момент кој го чекаме да заврши. Тој е посебен проблем, да, нашата реактивност, а не проактивност. Ова состојба, всушност, со бугарското прашање покажува и неконзистентност на европските политики и условно речено... Тоа е посебно прашање. И условно речено, немање желба да се реши, значи се се декларативни нели флоскули, ние сакаме, сакаме, сакаме и на крајот пак Европа нели представниците на Европската унија ви викаат решете го проблемот. Како да го решиме? Значи треба целосно да капитулираме и на крајот на криштата ако попуштиме за некои работи ќе попуштиме работи кои ќе се спротивстваат со преспанскиот договор поврзани со Грција. Така да малку е небулозно. Еве пробаја некои работи да ги истуркаат Ковачевски заедно со Петков. Радев ги руши. Значи не опозицијата да ги руши. Дали сметате дека е можно да пресече Петков наспроти Радев со оглед на тоа што еве и од бугарските политичари што ги споменавме тврда дека Петков ќе го направи тоа во јуни? Може да се обиди, но на крајот неговите изјави се демотивирачки затоа што токму тоа што и Ризванович и Момировски го потенцира дека тој последните негови изјави се што и да се одлучиме, што и да решиме да направиме дека на крајот пак тоа ќе треба да биде легитимирано пред Бугарското собрание и да се донесе одлука со консензус. Како ќе се донесе одлука со консензус? Разговараа нели дека главниот приоритет кога не знаат што да направат во дадената ситуација по прашање еве со резултати од попис или било што, да се признаело нели бугарското малцинство во Македонија, доаѓа претседателот на држава вика како ќе го признаете вика вие бугарското малцинство, ние не сме малцинство. И сега како да реагирате со однос со што туку избран претседател на држава, а тој претседател на држава е во основа поддршката на политичкиот субјект кој ги доби изборите и чиј представник е Петков. Значи, има една конфузност која не знаеме дали е нивна византиска игра, за да ние нели попуштиме уште толку и од тие позиции кои ги имаме, или едноставно е сопка за нас, тоа што многу од луѓето кои се скептици долги години велат дека џабе си истрчувавме за некои работи, дека во НАТО не истурка, ќе се проба некаква евроинтеграција да се направи, но дека во Европска унија ние долгорочно нема да влеземе. Луѓе, ние не можеме ги започнеме, значи ние не зборуваме за пристап кон Европска унија, за влегување. Ние зборуваме за започнување на преговори. И ако се вратиме, дека пример, една Турција е во преговори, ако не грешам, или 85 или 87. Тоа се 35 години. Таа преговара со Европска унија. Значи, Турција ги има отворено преговорите. Еве што не влезе во Европска унија. Што ќе се случи доколку Албанија биде одвоена од пакетот со Македонија, како што и самите барат? Па, мислам дека и тоа не зависи само од Албанија, зависи или од Македонија. Тоа е една европска стратегија, да. Или рано во последните изјави вели дека тој дефинитивно ќе сака да се одвои, дали он можеби ќе сака, но дали ќе му дозволат е друго прашање. Адриана, ова што го кажа Александар е дефинитивно точно. Значи, Европската унија има проблем со процесот на проширување. Тие имаат проблем кај нив. Не Европската унија, ние имаме, ние кандидати имаме проблем, они немаат проблем. Не, си го решаваат проблема. Они очигледно не сакаат сега во скоро време да се проширува Европската унија и цело време наоѓаат некакви изговори, некакви оправдувања. Јас тоа сум го пишувал и сум го кажувал. Јас не верувам дека Бугарија сама во ветото, дека позади неа нема и други европска земја или земји. Тоа сум убеден дека нема Бугарија таков дипломатски капацитет за да направи блокада на европското проширување сама. Едноставно, тоа не е Грција. Да. Значи Бугарија е сосема нешто друго и затоа скептик сум и по тоа прашање. Мислам дека, па еве, дури и да се случи чудо во јуни да ни дадат почеток на преговори, дека тоа ќе биде еден долг, мачен процес, дека, еве, Србија и Црна Гора ги почнаа преговорите пред нас. Така, и за главија на средина, некаде, тука, не мрдна понатаму. И наш најголем проблем е не од сеја, него од осамостојување, што цело време чекаме некоја магична рака од ЕУ или од НАТО или од САД да дојде да не спаси некако од нашата мизерија, од нашата беда, да не направи богати. Значи, ние од утре да почнеме да зијаме германски плати.
Цело време мислиме, живееме во илузија дека такво нешто ќе се случи и го чекаме тоа, но тоа нема да се случи. Значи можам да заклучам дека и овој пат ќе се согласите дека нема да биде повлечено ветото. Ако сега да искоментирам околу можноста Албанија да се одвои, двете сценарија за нас се многу лоши за Македонија. Зошто? Едното сценарио, доколку Албанија влезе во Европската унија, ќе настане огромно незадоволство од македонскиот дел од граѓаните, да речам, заради тоа што ќе се почувствуваат предадени, се почувствуваат, зашто, внимајте, ние реално сме понапред од реформите во Албанија. Реално, полого го газиме тој процес, реално имаме поголем број на капацитет. Па нели ние бехме пред нив, па ги повлеков пред нив. Не, и се да. Уште сме. Да, легислативата на Европската унија повеќе е имплементирана. Од друга страна, ако Албанија заради нас биде жртва на процесот, а за жал ние нас може да не боли колку сакаме, меѓутоа факт е дека Албанија заслужува да почне почеток на преговори, да почне преговори со Европската унија и зошто да биде таа жртва на Македонија. Се реално ако зборуваме, ако немаме емотивни конекции со целиот процес, во таква ситуација доколку Албанија не почне, тогаш пак, односно почне, реков македонските граѓани, македонците од македонските граѓани да речам, ќе бидат незадоволни од тоа, а од друга страна ќе бидат албанците незадоволни заради тоа што нивната матична држава ќе биде жртва на Македонија. И тука не можам да предвидам што се ќе се случи, меѓутоа ми се чини дека двете сценарија се многу лоши за нас. Најдобро сценарио е заедно и Македонија и Албанија да почнат, па потоа дефинитивно ќе заглават таму, затоа што согласувам тука со сеат, има сериозни проблеми во проширувањето, ние се уште методологијата на Франција не знаеме како функционира, па ниту Европската унија не знае како функционира. Па ние треба да ја пробаме. Они веќе почнаа нешто на Црна Гора, нели на ниту останува суштинскиот проблем на корупцијата, ако се додадам само од претходно ова што почна со извршната наредба на претседателот Бајден. Ние во држава не само што имаме двајца луѓе што се од 2001 година на црната лица, што се дел од владата, од владачката коалиција, ние имаме и компанија од Република Српска која што на МВР му продаде 1500 компјутери ланската година, чело на... Па не го демантира, тоа се официјални документи објавено, што ти може да демантира, тоа се компанији поврзани со синот... Поврзано со Додик, да за Додик зборува. Многу едноставно, тоа може секој да го прочита. Имаме уште 3-4 минути до крај на емисијата. Јас би сакала уште за една тема да прокоментирате, се надевам кратко. Неколку дена веќе јавноста ја бранува случајот со хрватскиот ракометар Денис Тот. Во неколку часа се случи пресврт на целиот случај. Најпрво од хрватските медиуми беше објавено дека бил претепан, па потоа овде имаше други изјави од официјални представници МВР Карил. Кој сметате дека потврли во целиот овој случај МВР Карил или пак да речеме и очевидците кои што ги видовме на видеото вчера кое што излезе во јавноста, кој практично не мрдна со прст. Да, очевидците се посебно приказна, тоа значи тоа е одраз на тој наш менталитет, тоа е катастрофа тие луѓе што никој прво таму не го одвои пред да го тепат, па потоа да му помогне. Што го стави? Значи тоа е социолошки, психолошки аспект, тоа требаат експерти да кажат какви се тие психологии на тие луѓе, зошто не помагаат таму. А во однос на... Да правиме разлика, извини, помеѓу обичните наблюдувачи и обезбедувањето и службени лица, доколку имало па, таму, да, што имаат посебна одговорност. Не знам ние на видеото кое што е. Па тоа не треба да го утврди. Моите информации дека до вчера не бил повикан, до вчера наутро не бил повикан ниту еден од тие сведоци да сведочи што се случило таму. Што тоа е посебен проблем. Да, не знам за тоа. Во однос на оно што го знаеме, целиот проблем настана таа една реченица. Една реченица е проблем од целиот случај, кога зборуваме сега ова дали биле повикани сведоци, не како се води истрагата, не знам. Но од оно што го знаеме, реченицата дека е примен без тешки телесни повреди. Целиот проблем е тука. И тоа го кажува официјално здравствено лице. Од Карел, да, директорката на Карел. Да бидеме прецизни, без видливи последици и тоа, јас разговарав со повеќе луѓе, тоа може да се случи, теоретски може да се случи, заради тоа што знаете сега треба да бидеме реални. Сега не можеме да напаљаме секој и секого. Меѓутоа не би одел дека има вина кај здравствените работници кои што човекот го примиле во таква хаотична ситуација кога некој умира, вие многу тешко може да утврдите дали
во моментов има, знаете како, видливо. Каде е удрен, како паднал, на коса, не се гледа и така натаму. За мене проблемот е сообщението, првото сообщение на МВР. Па они викаат дека се повикале дека информациите им се откарал. Денес така значи, кажа Оливер. Значи се сведува на паушално скајнас така кажа Оливер да, дека да, значи се дека знае точно дека судска медицина е таа која што дава официјални податоци за евентуални нели патолошки состојби кај луѓето. Тоа е грешка, можеби да е грешка. Министерот да рече ги добив информациите од Карл, денес го праша за тоа. Така рече. И сега, да, јас за тоа кажав, јас за тоа кажав горе. Грешка е во проблемот, не грешка, проблемот е во таа реченица. Таа е направи целата теорија на заговор, на заговор е таа реченица. Дека нема ништо. Сега, добро, симболички така, во суштина системот Safe City. Камерата е од видео што го видено од Safe City. Го гледа дежурни луѓе. Во Скопје има не знам колку камери, не е небитно, може би дело на тајна, да не ми акнат пак критична пријава. Има дежурни луѓе кои што гледаат што се случува. Значи МВР, луѓето во МВР, дали биле тројца, пет, осум души на смена, виделе дека на таа камера се случува нешто. И ден и пол нема ништо. Тие морале веднаш да интервенираат. И тука јас повторно барам политичка, очекувам политичка одговорност од Оливер Спасовски. Невозможно е да вие чекате да го менувате сообщението, да се подпирате на изјава на директор на Карел и така, натаму и така, натаму и да ја префрлате вината на Карел. Не, Карел не е се виновни. Луѓето се обиде да го спасат животот. А Оливер Спасовски, што не реагирал, не тој лично, луѓето под негова команда, што не реагирале, и тука има и други информации кои што мора да бидат расчистени, кој е високиот функционер на една политичка партија, нема да кажам која, кој што интервенирал тамо да се скрие случајот, кој се луѓето кои што не се јавиле на соодветно место во соодветен период, да се расчисти веднаш случајот и така натаму. Човекот лежал таму повеќе од 25 дена. Искрено, немам никакви информации за нешто што го кажа. Министерот за внатрешни отфрла. Само знам ова што го гледам. Ова се почнал до еден обичен спортски сајт. Спортскиот сајт тоа го соопшти. Спортски сајт за ракомет. И после тоа се пренесе информацијата и после од кога дојде нели здравствениот демант, испадна дека човекот едноставно му откажало срцето. Се испостави дека првата информација која спортскиот сајт ја објавил, била точна. Да се надеваме така, дека да, има разврска праведна за овој случај. Наш не истече времето. Господа, ви благодарам што бевте вечерва во Само вистина. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Останете со Канал 5. Имајте пријатна вечер.